Кога станав саба или у 5 саат, така беше малце врнежливо времето, видов дека козата овдека е изедена скрос. И тоа, одма ми отиде памет дека ова куче не може да го направи само волк. И викнав едни стручњаци што се разбират, и они ми потврдија дека од волк е ова. Па они виделе два волка виделе. Не, ова не се случувало порано, никогаш не се случувало во летен период. И нас ни е многу вака чудно како може лето. Па замислете што би се случило зимоска во зимски период. Значи они можат да напаѓат и луѓе. Затоа треба да се пазат луѓе тоа што идат нагоре на кај водно и што има излетници, што идат туристи, да се апелира да се чуваат луѓе. Овде има и кучини изедени и кокошки, али тие више да не влеземе обзир на таквите работи. Само еден апел до сите граѓани да се пазат. Највише имаме соточаци сега преку лето, што шетат пешки, деца гледаме. Еден апел до сите граѓани да се пазат кога идат, да не пуштат дур, да се расчисти работата.